На објектот на пречистителната станица за отпадни води кај Мојанци се извршуваат последните подготовки пред свеченото пуштање во употреба, што ќе се случи идниот петок на Петровден на 12 јули. Градоначалникот Николчо Илиев и директорот на комуналното претпријатие Водовод Андреј Киров направија увид во завршните активности со одговорните служби од станицата, за да ги прецизираат соодветните задачи до настанот. Со пречистителната станица Кочани влегува во редот на општините кои се грижат за исполнување на стандардите за животната средина. Подобрувањето на општинскиот систем за отпадни води треба да придонесе за поздрава животна средина, побезбедно земјоделско производство, како и забрзување на локалниот економски развој. За поекономично функционирање на пречистителната станица беше инсталирана и фотоволтаична централа, од која се очекува годишно производство на електрична енергија од 675.000 киловат часови. Инаку, пречистителната станица за отпадни води е изградена кај селото Мојанци на површина од 11 хектари на најниската гравитациска точка на вливот на Оризарска река во Брегалница. Ќе ги прочистува водите од девет испусти од Оризари до Подлог, собрани во главен колектор со должина од 12 километри. Проектираниот капацитет на станицата е 65.000 еквивалент жители, а регионалниот концепт за третман на отпадните води во иднина предвидува кон станицата да се приклучат и Виница со околните населени места. Со целосно автоматизиран оперативен процес во пречистителната станица ќе се третираат отпадни води од домаќинствата, комерцијалните и индустриските објекти. Инаку, објектот се изгради со донација од Швајцарија од 21 милион швајцарски франци, а учество имаа и Министерството за животна средина, како и општина Кочани. Свеченото отворање е закажано на 12 јули, а на него се очекува да присуствуваат претставници од државниот врв и од дипломатските претставништва.